20-годишниот Стефан Петровски од кривопаланичкото село Моштивњак го фати осветениот крст во водите на Крива река. Пета година како скока по Богојавленскиот крст, кој според верувањата годинава ќе му донесе здравје и берекет. Најсреќниот меѓу 40-тината капачи во Крива Паланка, Стефан Петровски, од локалната самоуправа на Крива Паланка доби машина за перење алишта. Како се чувствуваш? Супер, малце ладно, храбро, среќно. Што посакуваш да ти се оствари? Здравје, среќа да има и така. Кажи ни, дали за прв пат скокаше по крстот? Не. Која година? Пета. Така. Дали во иднина ќе продолжиш? Да, ќе продолжам. А доби вредни награди од општината? Да, добив од општината машина за перење и од Зегин добив таблет. Наградата на најсреќниот му ја вручи градоначалникот на Крива Паланка Арсен Алексовски. Во организација на општина Крива Паланка ние му доделивме машина за перење. Чествувањето на големиот верски празник Богојавление Водици во Крива Паланка започна со света утринска литургија во градската црква, по што беше спроведен чинот на фрлање на крстот во водите на Крива река. По фрлањето на крстот, верниците се упатија кон градскиот плоштад, каде се одржа традиционалната манифестација Пивтијада 2017. О Јордане, крештајучу ся Тебе, Господи, троическое яви ся поклонение, Родителе, во глас свидетелствовавше Тебе, возлюбенаго Тя Сына именуя, и Дух во виде голубине извествовавше, словесе утверждение, явлей ся, Христе Боже, и мир просвещей, слава.